Почитувани гледачи, добро вечер и добро дојавте во уште едно издание. Јади Бурјак на ТВ Сонце. Гостин во студиото е Филип Достовски од Зелена Алтернатива. Филип, добро вечер. Добро вечер. Добро дојде. Фала, добре данедов. Според договорот се сложивме дека има уште потреба да се говори за законот за канабис. А на почеток рече дека сакаш нешто во тоа јајцето да ставиш, да го завршиме тој првиот воведен дел што тебе ти тежи, за да можеме да ја посветиме цела емисија на токму на таа тема. Фала што ми помогна уствари ова да го направам. Тоа, второ, многу е тажно што имавме волко емисии, а уште ни јавноста, ни некој од власта и претходната и ова разбра што уствари ја ти збориме во емисиите. Онака колку пати сум бил. Не знам, ко малечката невеста сме, епизоди онака. Чеки сега, више која тераме, тераме мајта. Знаеш колку време сум у етер, ја терам Јади Бурјак? Околу 20 години или се имаше некој или... Шо пише наш? Да, да. 20 години. Значи, од самиот почеток викам, името ќе ви го сменам, прајте. Значи, не сваќа народ. Ти сега сакаш за 5 години да разбра. Па тие за 20 години не разбра. Ај да пробаме денеска да ги убедиме. Океј. Е, вака се. Цело време јавноста, значи, сум имал 100 емисии, некои биле лично за мене, не за каузата, нели не за легализација. Тоа е све заради тоа што околу мене до сега имаше структури кои ме држат, ме замајуваат, ме буткаат со свињите у калта, а се тепам, за да не може да стигнам, нели таму кај што треба да стигнам и да кажам вистинава кој што е. Затоа оваа емисија, донесов едно киндер јајце, сите тие луѓе што ме малтретираат цел живот, мислам не цел живот, поготово сега со легализацијава, што не ми плаќаат иако работев за нив и така натака, тие се сите ги собира у едно волкитско киндер јајце. Сите комплет. Тоа 20 души се има и дебели, големи, она сите ги собира. Е оваа емисија ќе ги затворив у киндер јајцето. Утре ваќа ќе ги фрлам по воду низ Вардар. Е така. За да можеме да оваа емисија да биде скроз онака за треба, за закон и како треба да биде. Значи сите тие проблеми позади, кочните што беа, више не постојат. Фала му на Господ. Убаво ова како еден ментален фокус да се ослободиш од таа негативна енергија на која доживуваш. Сакам да кажам на сите тие луѓе дека се толкави. Ова ги собира. Еве ти само снимај го. Тој што ти го советувал ова, добар совет ти дал. Пријателски совет, снимај со видео и стај го видеото без коментар. Ако како го фрлаш? Не, не, не. Во канализација. А имав посебно место, имав посебно место во Вардар, баш кај што искача канализација. А, таму ќе го фрлам. Па, добро. Па, точно. Во ред. Што се случува со законот за легализација? Точно е дека ние имаме 100 емисии. Првата емисија воопшто каде се говореше во медиум беше кај мене со тебе кога пред 5-6 години беше донесен оној закон, првиот исчекор, каде што мислевме дека Македонија со огромни чекори ќе граби напред во легализација и во токму оние работи за кои и ти и многу луѓе од Зелена Алтернатива и од други здруженија се ангажира. За жал, имаме чувство и ние, обичните кои еве не сме многу засегнати и најмногу оние кои се засегнати дека сето тоа што се случи, дека она што се нуди на пазар, дека она либерализација изостанува. Тоа не би можел јас да го одговорам, тоа треба да го одговори некој друг што е одговорен за тоа. Јас сум тука вечер, нели најавив дека ќе кажам убави вести, стварно се убави за државата, а исто така и ќе отворат многу очи, значи мислам дека ќе отворат очи на цело население и дека од утре, буквално од утре, пошто таква нешто ќе кажам, буквално од утре би требало да се сменат работите. Значи то, и денеска сме сменети, тоа и сакам да кажам, ама не сме свесни. Јас сега прво би сакал да кажам, да зборам малце на тема канабис и после нели ќе
Нема кажам проблем. Тоа зашто сум слободно терај емисијата. Значи треба да се користи илјадници години кои што сите знаеме, значи ако го земеме периодот од кој имаме први докази дека се користи до сега, она е забранета еден многу мал период, едно од 60-ти години од минатиот век. Така од 61-ва нели со таа позната конвенција на Обединети нации, а полека почиња да се криминализира уште во 40-ти години. Е сега, значи од целата таа историја на канависот, требата е кој што кажав, значи забранета, онака, ако го сведеме цела историја на канависот на еден сат, требата е забранета 5 минути. А во суштина сакаш да кажеш дека цело време низ човековата историја се користа у канависот? Канависот постои, да, значи тврдам дека е го постои во многу религии како нели средство, не само кај растафари, нели сеа што се модерни дека користат канавис, него скоро во сите светски религии е спомната, па дури и во православното христијанство. Но она што е најбитно и најмногу што ги интересира, тоа се здравствените ефекти од канабисот кај луѓето. Така де, зашо порано, нели религиските објекти, например, црквата порано била и болница, луѓе иделе да се лечат во црква, немало болници. Затоа сакам да кажам, значи, дека канабисот е цело време присутен во човечката историја и дека последниве 50 години го имаат забрането криминалци, кои би требало да лежат затвор за тоа. Работата е тоа што не може луѓе да сватат дека е тебе да те прашам, која е првата прохибиција? Дека прохибиција не функционира. Која е првата прохибиција? За алкохол во 30-тите? Не, малце поназад. Малце поише поназад. Добро, повели. Па Господ на Адам го му вика, не чачкај од еболкото. Таа прва прохибиција не функционира. Значи, не би навлегол луто? Ја би навлегол, зашто ние као човечки род не сме баш послушни. Е, значи, прохибиција не може да функционира. Тоа го гледаме како пример и сега, значи, забранета е марихуана, гледате дека на секој чекор се фаќаат више сериозни килажи. Така, значи, има побарувачка. Е, таа огромна побарувачка и таа огромна цена на канабисот, цената на канабисот, мислам, таа огромна побарувачка ја диктира и цената на канабисот, да биде толку висока. А, уствари, треба да е обратно. Значи, ние ако сакаме да го регулираме марихуана кој што треба, ние треба да обезвредниме. Секоја она стока, материја, било што, што е забрането, му се крева вештачки цената. Значи, утре да се забрани кисел купус, нема да имаш, ќе пиеш ракија, така узима, нема да можеш, онака, ќе се собирате 10 луѓе, као ние порано као деца за шибица што се собиравме 10 души да купиме за да пушиме, така овие што пијат ракија ќе собираат пари за онакво, кисела зелка да може со ракијата, за мезето со ракијата. Сваќаш, значи све што ќе се забрани му се крева цена, тоа е првата работа. Додека е забранета, никогаш нема да ја контролираме. Заради тоа што луѓето кои ја плаќаат таа цена на марихуаната, не ја плаќаат цената на марихуаната зашто таа толку вреди, него го плаќаат ризикот на дилерот. Ме сваќате и за тоа цената иде погоре. И тоа така ќе биде и додека така ние гледаме на работите, секогаш ќе имаме проблем. Значи никогаш нема да се реши. Знаеш, мене секогаш ме фасцинирало хипокризијата на општеството. Еве конкретно наше, иако не сме единствени. Ние, например, забранивме пушење секаде, а субвенции даваме за производство на тутун. Од друга страна, ние глумиме дека као го легализираме, као производството и така натаму да порасне, а наводно требаше да се задоволат здравствените потреби на граѓаните и тоа не само што не се случи, туку еве гледаме дека граѓаните не само за уживање и за своји лични потреби, пред се за масло прајење, они купуваат огромни количини затоа што на секоја втора YouTube страна може да видите како се прави масло и луѓето си прават за собствен здравствен бенефит. И сега мене ми е малце нонсенс. Чекај, зошто донесуваме, а ваму ограничуваме? Мајца, за да продолжам, тоа сакам да ти кажам. Вака се, проблемот е тоа што нели, има лакоми луѓе, цело време, кои се болни по профит. Так. И на нив им одговара да биде цената висока. Работата е тоа што многу е страшно, што кажа ти, дека живееме во хипокризија. Сега кога светот почнува да се врти кон легализација, цел свет зборам,
секаде се појават локални шерифи кои пробуваат тоа да го супресираат, кај да држат монопол. Кај нас во светот? Во светот и кај нас. Ние сме така? Дел од светот, така. Добро. Како болест. Ама работата е у овие земји, значи, што се надвор од Европска Унија и што не се во Америка и Канада, највише тоа се случува. Mm-hmm. Поготово кај нас, мислам, како да кажам. Зборам локални шерифи заради тоа што тие се тие кои не дозволуваат. Тука сум вечер, знам сите дека чекаат со исчекување, значи тука во Папкава ми е моето обвинение и мојата пресуда. И има една многу интересна работа, тоа уствари сакам и да го објам, зашто тоа уствари радосната вест. Преседан? Па не е преседан, то за мене тоа е нормална работа, мене ми е дури смешно. Преседан ќе биде за сите тие што до сега не ми верува, преседан ќе биде за сите тие што сакаат да ме нема. Онака, мислам дека вечер ќе ги боли стомак и ќе одат по голема нужда. Работата е тоа што... Тргни го јајце. Толку е... Не знам дали е смешна работа, дали е страшна работа, дали е трагична работа и така натака. Од друга страна, зелена алтернатива, кој што више сите знаете, One Man Show, цело време сам правам ова, цело време сам се борам против овие други здруженија, затоа ја ставам на сликата, значи сите тие здруженија се седнати кај некој скут и тој си ги мести вака како сака, а тоа сигурно не е за добробит на народот. Сите тие здруженија се регистрирани 2017 и после 2018, од која дое оваа власт сега, и пробуваат да ми и украдат изнаењето и све до сега што сум направил, ама мислам дека после ова нема више да се може. Е, вака сега, ја би сакал да прочитам мојот обвинителен акт, нема да го читам цел, зашо е долг, ќе го прочитам само битниот дел, дека... А, и после... ќе прочитам само дел од пресудата, нели битниот дел, заради тоа што по некоја случајност некој од горе така ми ги мести коцките, јас сум утре и на апелација. Ке има јавна седница и канам сите можни новинари што би сакале да видат што е работата, да дојдат. И јавна и за народ, така да канам секој ној што ме поддржува да дојде. Мислам, знам дека многу се плашат, нели, да не ги видат таму и така натака, ама кој има доблест и кој гледа до сега што направила зелена алтернатива, мислам дека ќе дојде. Е, сега да продолжам. Вака. Кај мене има најдено, меѓу другите работи, една кеса со опојна дрога марихуана, со надпис Веро, со нето маса од 158,8 грама. Таа е уствари големата количина на канавис што е најдена кај мене, нели во кеса, и за која барав анализа. Така, мислам, знаат сите. 3 години бев на суд, меремета и со анализа, прво немаше кој да направи анализа, па нема вештаци, па морав ја да ги најдам вештаците, а и тие вештаци, нивното дел од нивното знаење конкретно за канавис им беше донесено преку зелена алтернатива, преку семинарите кои ги правеше зелена алтернатива. Така да, оваа кеса со надпис Веро, кај што има 158,8 грама канабис, е оној канабис кој ја тврдев дека е CBD канабис и дека не треба да ме судат. Е, сега што е работа? Во мојата пресуда сум виновен, нели? Сите знаат дека сум условно суден, ме направија криминалец на Божја правдина. Знам, збореше 2 пати овде во емисија за тоа. Во пресудата... Таа кеса од 158 грама никаде не се спомнува. Што автоматски значи, народе македонски, дека CBD у Македонија е слободно, во слободна употреба. Дали ви е тоа јасно, дали може да го разберете? CBD во Македонија е во слободна употреба. Ова е вистинска информација, таа стои во законот, заради тоа што ние ги следиме препораките на Обединети нации и на Светска здравствена организација. Они уште пред неколку месеци, а јас сум бил и на седници во Обединети нации, каде што сме дискутирале на таа тема, зелена алтернатива била дел од група на невладини организации, бевме во седиштето во Виена на Обединети нации. Е, сега вака, година дена од која ние бевме, CBD се тргна од наркотици.
И ние ги следиме препораките на Светска здравствена организација. Само да докажам. Кај нас CBD се уште стои во гранични производи, го прободаваат само две фирми и држат монопол. Прескапо е. Еве јас сега конкретно од кој нели со судови и со такви работи се плашам онака и за мојата безбедност. Не ни пушам више марихуана, добри месец дена онака не сум ни пробал луѓе. Го купувам она што ја го создадов. Замисли колку ме боли кој идам нонстоп по аптека да го купам она што јас го направив, а морам да го платам. Али нема врска Господ еден. А работата е тоа што CBD треба да искочи од гранични производи и од утре да биде слободно. Значи, од утре до крај на работно време треба CBD во Македонија да се ослободи. Со тоа ќе можат родители кои имаат деца да си садат дома, да си нарачуваат од странство, значи да имаат избор. Тоа е таа вест што сакав да ја кажам и на пример и не ми е јасно едно друго на здружение. Чекај, чекај, полека рипаш од тема на тема. Не, ой, морам да ти тема. Поставам подпрашање. Да. Подпрашањето е: зашто тогаш си осуден? Фала на прашањето. Јас сум осуден за неисчистени пепелјари. Значи во утре тоа ако ќе биде јавна седницата, ја имам анализата нели од вештаците. Дај ми ја пресудата. Што пишува у пресудата? Зашто си осуден? У пресудата сум осуден за сите оние други примероци на канабис, каде што кажав и докажав дека не се мои на суд, дека луѓе ми носат често канабис да видам дали е добар за да си прават масло. Значи, тие примероци беа самите зборови на вештакот неупотребливи. Повеќето ми беа најдени под кревет кучето што ми ги однело полни со прашина, шприцовите со кои, значи ова не треба да го кажам, ова треба утре да го кажам, ама шприцовите кои ми беа најдени беа сите празни. Тоа кажува дека јас употребувам. Ме разбирате? Е, друга работа. Два од тие шприца беа изгризани од кучето и стајани таму докази дека јас сум сакал да ги продам. Па која будала ќе купи шприц изгризан од куче? А се работи за медицинска употреба. Филип, не си на суд, на емисија си. Па си правиме муабет. Е, па за да не биде муабет, за еве да зашо сум осуден. За рачно нагорена изработена цигара со нето од 0.053 грама. За две метални капачиња со поединачна маса од 0.54 и од 1.72 грама. Само да ви кажам нешто. Ја овде адвокат би прачал. Две метални капачиња се уствари од тегла капачињата што сум бил алјкав и ги сум ги користел као пепелјари. Значи во нив тоа било отпад. Затоа се метални капачиња. Шо барам ја да чувам метални капачиња со трева отворени дома. Секој што пуши трева знае дека тревата седи затворена да не изгуби влажност. Значи, сум фатен со друга безбојна кесичка со нето од 11 грама, што исто е неупотреблива. Значи, на анализа не ни дава колку имала THC од што е стара и ѓубре. Значи, да не продолжувам. Зашто тука има направено такви со по грам 2, толкаво овакво, на крај на краишта тоа... Толкаво какво? Сега ќе кажам, еве, сега, вкупната количина... Филип, но... не се доискажуваш. Па, еве, не можам да предпоставам. Не те прекинувам, него не се доискажуваш. Вкупната количина, освен на CBD, од 158 грама, другото за кое сум суден е 78 грама. Ама тие 78 грама, ако земеш на вештачењето, и ако ги собираш ова една кесичка, друга кесичка, трета кесичка, не се собираат 78 грама. Ама како ќе го докажеш дека е тоа така? Очигледно не си успел. Нема потреба да го докажам. Ама не си успел. Ама... Осуден си. Е, па добро оде, добро утро. И за тоа сега го кажам. Добро утро, значи на Божја правдина сум осуден. Okay. Само за да ме закјутат. Тоа е у ствари целата работа. Дали си 3-4 сигур... години сум држан на просијачки стап, негде кај што сум работал, твоја... по различни фирми, не ми плакјале. У кои фирми си работал? Не е битно. Значи сум работел и не ме плакале. Буквално ме држа 3-4 години на просијачки стап, уствари сватив зашо, за да не можам да ја терам агендава. Затоа ми беа пуштани секакви удари од страна. А што те вика да работеше легално кај овие легални ве да, фирми што произведуваат? Да, да, не, ти кажам за нелегално кај сум работел. Те прашувам, значи стрејте одговорот. Да, легално. Кај овие компании што произведуваат? Да, па 50 компании се. Добро. Во многу сум бил и советник, и гровер, и така натака, скоро нигде не ме платиле. Нигде не те платат? Нигде, да. И после тоа си отворив сам фирма,
И утре ден таму апсија. Како тоа може да не те платат? Се отвори фирма за консалтинг, Sky High Solutions. Ти подпишуваш некаков договор кога идеш негде у фирма? Кога си дотеран устап и кога мора да се грижи за фамилијата, имам сестра која за жал во моментов не може само да се грижи за себе. Татко има 80 години. Мања више, ја, ако не сум, остана на улица. Значи, кога си имаш други проблеми, овие што ги затворивме у Капачево, ми ги гледаат, ми ги знаат, некои од нив ми биле блиски онака до мене како тројански коњи, нели, за да ми го знаат секој нареден чекор, ме измачија, е така. Добро. Ајде да завршиме со тебе. Идам, работам, ја на пример сум човек кој ќе пружам со некој рака, газда на фирма, рачунам дека е тоа договор. Не. Јас раво е, ама е се има една друга работа. Знаеш како се вика? У мој свет ова се вика. Кој ти е крив? Јас сеаќе пунам 42. Ја јавно кажам, јас сум ретардиран идиот, онака. Ја станав пунолетен на 36. Лет блумер, јеби га, шо да бра? Извини на речник, мислам, ми излета. Ме сваќаш? Е, сега, више се смени, ја работите, не може така да биде. Ајде да се вратиме сега на твоето тврдење. Ова ламја со многу глави, како да ви кажам, дое Ѓорги да ми помогне да ја утепам. Дека тебе цето е декриминализирано врз основа на преседанот на оваа пресуда. Кој ти е адвокат? Дали можам да се консултирам со адвокатот? Уствари, не морам се консултирам. Ја сигурно правник ќе прашам или адвокат за ова, затоа што да, ако во правото се направи... Ај, нека се јави, отвори телефон и нека се јави некој правник. Ако се направи преседан, во правото, тоа станува после како правило и се согласувам со тебе. Е, тоа мислам дали... дека ми го кажале у Македонија дека не идам, ама не требам, ова ја не го користам како мојава пресуда да се смени законот. Не, не, не. Да. Јас ова не можам да ти доставам прашање. Епа, внимание сакам да покренам на ова. Има многу побитен документ според кој треба да се раководат нашите судови, Светска здравствена организација. Океј. Не се раководат, не слушаат, не прават. Ти викаш дека вечерва со ова што го кажа, од утре до утре вечер, дека марихуана, ТБЦ-то е... ЦБД-то? ЦБД, се извинувам, е декриминализирано. Не, ЦБД-то е тргнато од наркотици. Во Европа се продава као патлиџан. Врати се на пресудата твоја и врати се на тврдењето. Изговори ја реченицата што кажа точно како дефиниција. Дека заради, бидејќи не се спомнува ЦБД-то во твојата пресуда, така го рече? 158 грама канабис ги нема во пресудата, а они беа главните, она, како се вика, ред флегот во обвинителниот акт. Кесата со 158 грама. А во... таа стои во обвинителниот акт? Ама еве, Јанко, се ајде да не иде емисијата само на ова цела. Еве, ти прочитај. Ама не, полекај, немам што да читам, ја те прашувам, па, ти точно. Одговори ми. Е, па... Значи, само уште еднаш ти барам. Ајде. Уште еднаш. Ајде, уште еднаш. Каже. Ајде. Повтори го. Што да повторам? Тоа што ми го кажа на почеток. Еве вака. Во обвинителни наоѓа количина од 158 грама, во пресудата таа количина ја нема. Како мислиш дека ова ќе влијае натаму врз севкупниот правен систем дека се декриминализира на тој начин? Ако е народов, ретардиран, и да не почне од утре да се нарачува по интернет CBD семки, CBD препарати, да им стигаат поевтини него тука од Скопје, да овакво ја немам више што поише да направам. Ја ова е тоа што го правам јас. Тоа е тоа. Може ли утре адвокат во сличен случај да се повика на ова? Абе, нема што да се повикува на ова, нека се повика на препораките на Светска здравствена организација, тргнато е CBD-то од листа на наркотици. Јас затоа ти мене ме фокусираш на една работа, а те фокусирам на друга побитна. Ти ми рече дека е ова преседано. Точно заради тоа што нашите судови очигледно тоа го знаат, ама не го кажуваат. Кое? Па дека CBD-то не е наркотик. Арно ама? Шо арно ама? Па пресудуваат, ве осудуваат и натаму. Ама јас не сум за тоа осуден, во пресудата ми ја нема. Јас сум осуден за купус, за прљави пепелјари. Тоа сакам да кажам. Како да го како утре луѓе кои сакаат да земат за некој болен, ако некој ги уопси да со таков вид на марихуана, бараат вештачење за анализа, ако тоа нема THC, чао, пријатно. Те треба МВР да им плаќа што ги малтретира. Така. Толку. Така. Може ли ова... Ја тврдам дека и THC не е наркотик, ама ќе дојде и за тоа време. Пошто тоа е вистината. Така. Добро. Океј. Ми разјасни.
Ja sam čovjek što prašuva dva pati. Izvini što te poštarot, nervira. Pa, ona, znaš zašto, sad da ti kažem, ja da ti izvinam. Ako sam ja poštarot da čukam dva pati, ne. Druga rabota će pisati. Slušaj, se zjedom, slušaj, ja da ti izvinam. Vaka sam napnat, zašto luge posljednjive, aj, 7 godini, ja na luge, na primjer, im objasnuvam na telefon kako da koristat kanabis. Imam premnogu povici. Ako ne odgovoram, dobivam kletvi. Ja sam bolen, bolki, dete mi je bolno. A ja na svakoj čovjek treba da mu, kao tebe, tako zamisli za lečenje kako je za nekoj drug da mu pomneš. Da, da, stopati treba da mu objasniš. Da. Ja se povtoram non-stop. Zato ne sam zemal jedan dinar. Duri imav jedna ideja da napravam broj 0800 od toga da živem. Stvarno ви кажам, онака се осетив онака многу лошо, зашто реално за тоа не треба се взимаат пари, тоа се совети кои спасуваат животи. Ме разбирате, ја барам од држава само да ми дае работа, да можам нормално да живеам и да правам добро за држава и за луѓево. Дали си сега правам? Дали ти е симнато све од ова да можеш да имаш пасош? Не, имам ја пасош, немам га еле. Па што не си идеш? Ти рече овде дека... Не сидам, тука сум роден. И зашо не сидам заради овие ќе се радуваат, ќе биде бучно у ова кутивчево. Во мојава емисија, ми побара последните 3 минути, се обрати, пресудете ми, сакам тоа да беше си пред пресудата. Сакам да си идам надвор од земјава и ја овде не се враќам. Тоа ја го памтам. Тоа беше пред пресудата, ама оваа пресуда со виновена го нема ова големава количина, ми пукна шамар и ме врати назад. Да се борам. Сега остануваш, значи? Па, кај додам? Само што ти кажав и дома каква ми е ситуација, па, нема да ги оставам. Ми рече дека има многу шанси повеќе надвор да заработиш и да им помогнеш на твоите. Треба тука да идам со нив. И сега, кај ќе работиш, што ќе работиш? Што ми даде Господ? Па ти дава Господ, ама очигледно не можеш да наплатиш. Филип. Не, не, не. Чудни се патиштата. Чудни се патиштата. Нели, што во суштина треба да биде законот за да може да им се релаксира на сите граѓани да дојдат до она што им треба. Значи, не ме интересира уживањето. Е, тоа нема да го кажам сега. Точно. Тогаш за што ќе збориме? Не, тоа ќе го кажам на лице кое треба да го смени законот, кој ќе ме викне у канцеларија, у јавна установа, како што Министерство за здравство, Агенција за лекови таму и таму, и кој што ќе се договориме како луѓе, и кој што ќе бидам и платен за тоа. Зашто ја до сега за оваа држава цело време не знаете што све сум направил, а ме фрла тука канализација. Е тоа ќе биде таму, а не сега ќе го кажам па јавно на телевизија како треба да изгледа законот и ќе ми го украде некој друг. Пошто оваа емисија ќе се забори, секое чудо за 3 дена. Нема се заборај, ќе стои на YouTube. Не, тачно, ама джабе, ја после ќе ја постирам, исто како до сега, 100 пути сум и поентирал и све, и джабе било. Значи, тоа ќе го кажам како треба и за тоа барам подршка, барам подршка од јавноста да ми даде сила да можам ова да го направам за сите, за државава. Шо не само за држава, за цел Балкан. Што сакаш да направиш? Сакам да им објаснам како треба да изгледа моделот за регулирање на канабис у Република Македонија. Мислиш дека можеш сам тоа или потребна е една не можам организација? Сам. Па има неколку здруженија. Тоа апелирам. Само што ти ги објасни здруженијата. Тоа не се здруженија. Тоа се здруженија за како да не се регулира. Заради тоа што еве вака во едното здружение што се вика Болка. Сеа се изнервирав. Во тоа здружение нели има еден адвокат? Ај издиши три пати. Ај изброј до 3. Ај еве ќе изборам до 3. Може да изборам до 3, стварно? Да. До 10 ај оставете до 10. И јавноста нека биде овакво. Нели има еден адвокат што вика дека магистрирал на оваа тема и зашо он ова не го каже? Нели е образован, нели ни од зелена алтернатива сме глупаци, джанаци, така на така. Што не го каже он тоа? Каливляр, сливфут, маса. Ова беше влашки? Ага, ќе се разбере. Добро. Значи, позитивата изгоре брзо, кратко трае. Кај толку броев до 10 не можев да издржам. Сега вака. Што ќе збориме сега понатаму? Понатаму ќе збориме апел до граѓаниве или да збориме отвори телефони, нека се јави адвокат, нека се јави било кој. Тешко дека ќе се јави. Телевизијава е блокирана по ова така да лајв стрим тешко, а твој веќе членови нема да се. Кажам од кај да нарачуваат, да нарачуваат CBD по интернет. Да. Google, се зезам, нема врска. Тажно е, може да збориме, значи, може да збориме. Тажно е ова све што се случува.
Значи има невидени резултати, Не чувствувам, шо ќе зборим. Значи, е не чувствувам, рече дека позитивна емисија ќе се израдуваме, Арно, ама па, не ова, осеќам мислам нешто. Дека дома луѓе се радуваат. Да? Има многу болни. Замислете што значи ова за нив, што од утре знаат дека нема да треба да плаќаат CBD по толкава цена. А што ако не испадне така како што викаш, што ако не испадне од утре CBD-то да е поевтино и така натаму? Ја им ја кажав на луѓето вистината. А луѓето, ако и покрај вистината одберат да бидат робови, тоа е нивна слободна воља, а тука ништо не можам да направам. Човек така, не знае како во демократија, освен со избори, значи, тоа е нивна да слободна воља. Не, не ми е тоа демократија, не верувам у демократија. Тоа ми е од друга работа. Во што веруваш? Од Библија. Добро. Секој има слободна воља. Идеме у недела од црква. И сега што очекуваш друго да направи конкретно? Кој? Што? Ја ти кажам луѓето за моите принципи, не кажам за луѓето. Луѓето нека си прават што сакаат. Ја им ја кажа вистината, ако не можеш да ја видат, поише од ова, што поише да кажам. Еве, утре имам седница на апелација. Добро. Океј, идеме тогаш со телефоните. Да видиме да дали ќе има, рече... Е, извини, пред телефоните да сакав како да кажам... Не? Стај ги телефоните. Рече, шо ќе збориме. Да? Еве, конкретно имаме еден пријател што има тешка диагноза. Mm-hmm. Конкретно на панкреас и на црн дроб. Mm-hmm. Другар ми е од детство. Значи, иако реков дека онака, не одговарам на пораки више на ништо, овој го знам. Иако, ај, нема врска, го знам, значи, човеков. Не можев да одбијам, ги упати во вистински правец што треба да прават. Човекот му направи операција како да му го извадат туморот, бил многу зафатен, само го затворија. Раната не се затвараше, заради тоа што имало малигни клетки, не можело да се спои раната. Во меѓувреме почна стомакот да му се полни со вода. Нозите му отекуваат толкавени листи од задржување на вода. Многу квалитетно масло. У вистинските дози, некој шо ве лажат дилерите по улица. И беше многу слаб да прима хемотерапија. Така да реално беше испуштен дома. И? Кажав што треба, како треба да се прави. Uh-huh. Човекот му се затвори раната, нема вода во стомак, се изгуби. Нозите му се нормални. Крвта му се среди до толку да може да прима хемотерапија, сега у комбинација хемотерапија и масло и е на прав пат. Дури мислам дека на ехо, што не е релевантна оваква, не е како мала контрола, дека све е намалено на 50%. Тоа е последното, сега у моментов тоа се случува. Што е тоа? Што вика науката, пошто следиш, што вика науката, што е тоа кај канабисот што толку потентно делува врз дегенерирани канцерогени клетки и ги ја средува состојбата во организмот? Како? Што е тоа? Што е тоа кај канабисот? Кој е тој принцип? Што е тоа што он прави, па ги уништува клетките и така натаму? Тоа не би требало да го зборам, тоа би требало доктор да го збори. Вака се не збориме само за канабис и ја канцер. Ја те прашав. Се зезам. Од твој сознание. Ја ги критикувам, вака. Прво треба, за да се регулира канабис у држава, треба се знае што е тоа ендоканабиноиден систем. Тоа е задача на нашите лекари, медицински лица, фармацевти. За жал, уште ни еден, после 7 години семинари, кај што доаѓа светски професори го предаваа ова, не чув да го спомне никаде. А што е тоа ендоканабиноиден систем? Е систем... Со звуков нешо? Да, имаме гледач, само да искажи се. Ендоканабиноиден систем е систем преку кој работи канабисот во нашето тело. Ова сто пати сум го кажал, пак ќе го кажам, ние произведуваме сами клетки кои се викаат ендоканабиноиди. Значи, тие клетки, ако ги ставиш под микроскоп, нема да знаеш дали се од марихуана или од тебе извадени. Значи, исти. Значи, ние кога се лечиме со канабис, само додаваме од тие клетки, од тие молекули. Е, сега, ме праша за канцер. Еве, јавно да кажам, два начина, значи, THC-то и CBD-то у комбинација со другите канабиноиди во растенијето, ги има преку 114, ги убиваат клетките на канцерот со ангиогенеза и со апоптоза. Сега да не објаснувам, нели да се правам паметен, тоа повеќето лекари го знаат и плюс има уште три начини, нека истражат сами, значи за инат не ги кажам, нека истражат сами, зашто кога ќе кажам, утре ќе го забораат, а кога ќе мора да прочитаат, ќе им остане у глава.
Тоа е принципот на учење. Одиме со затоа школа која ти шепкаат да нели кога не знаеш ништо и ти шепкаат, ки ти ќе кажеш нешто може ки изводиш двојче тројче. Да ја прекинеме емисијата да си идеме. Ама тој што читал знае. И да ги оставиме. Читал знае. Многу е битно за овие што не читаат да знаат. Филип, да ја прекинеме емисијава и да ги оставиме да читаат. Не, не, се шегу. Одиме со гледачот на линија. Добро вечер. Дали се слушаме? Режија може звучник. Ало, добро вечер. Ало, добро вечер, повелете во програма сте. Ева, Бекири Захир се јавува на телефон, на Димов Чауш. Поздрав до вас. А Димов Чауш. До мисијата и до гостинот. Това. Ме интересира гостинот да каже кај да го најдеме тоа дека Светската организација го отфрлила СБД-то за како наркотичка друга. Оти има многу луѓе што се осудени за 1 грам. И тоа на година, 2, 3 и повеќе може. Аха, окей. Полека, ја модерирам. Ако е тоа се, да ти се заблагодарам? Да, благодарам. Филип, ја го разбирам што те прашува. Го разбирам, значи, кај може да се најде дека СЗО... За да може утре да го искористи со адвокатот при судски процес да си помогне. Каде би го упатиле дека Светската здравствена организација го декриминализира или Обединети нации, каде рече ја извини што не сум прецизен во кажувањата? Само Google, насока. Google, World Health Organization on CBD. Добро. Значи, искочат милион линкови и протестот како стигнало до тоа и све. Кој е официјалното по кое би се повикал ти? Абе, луѓе, Светска здравствена организација имаат свој сајт. Дај отидете таму, значи сега... Полека, без нервоза. Добро. Смирено одговори. Уживе. Луѓе се ова, народ е. Ја имам искуство со ова и те разбирам тебе, бидејќи милијарда пати. Само што ти кажав, да што имам краток фит. Или они ми го скратија, шо да okay. правам? Јас ќе ти го влажнам. Не, не, не. Остите, да ти го гасам, фитилиот малце. Добро. Со вода ќе те прскаме овдека. Крстено. Одиме со следниот гледач. Добро вечер. Ало, здраво живо. Здраво, повелете. Здраво живо, Јанко, здраво живо. Филип Никола од Свети Николе на телефон. Повели. Сакам да го прашам фича за етимолошкото значење на зборовите канабис и кив и за економските можности на македонските земјоделци со ЦБД-то. Само напред, поздрав. Фала. Мислам дека го знам Никола. Мене ми бил стопати гостин, не е битно дал го знаеш. Одговори на прашањето или ќе те прскаме. Ова, знам зашо сака да го кажам и ќе го кажам, да. Не е битно зашто. Не, да, зашо сме дискутирале на таа тема, нели, пошо така? Ја тоа... Може не е за емисијава, ама ќе ти кажам, значи, канабисот е многу... стварно поврзан со православно христијанство. Например, самиот принцип на канабисот, гледайте колку време е забранет, сеа овие 50 години, колку има реклама против канабисот, нели антиреклама, дека беше дрога, памтиш секакви кампањи, поготово 90-ти години или 80-ти, документарни филмови дека е страшен, филмови Холивуд прави, има онакви стари кои забранет, нели, канабис и тука одма иде цела пропагандна машинерија, снимаат филмови у Холивуд, The Devil's Lettuce има еден филм, Марулата од пеколот, ме разбираш како... Нема врска. И етимолошки. Покрај чекај, покрај цело тоа сатанизирање на канабисот, тој шопар и она баш ко принципу христијанството. Доста е само да постои да сведочи вистината. Значи не треба ништо да прави. Само расте од земја и сведочи вистината, го плюкаат, го сечат, го викаат дека е дрога ваму таму, он ништо. Си расте и си брка работа и еве го па се враќа на сцена. Сваќаш? Тоа е тој принцип. Сега. Со Никола имаме дискутирано, нели он се занимава и со јазици и етимологија чуда, што ја не се разбирам, ама читајки нели книги за канабис, најдов една книга, сега вака мора прво да кажам, луѓе што пушат нели треба знаат, и више знаат овие од фирмиве, од марихуаната. Јанко, да не, те слушам, стигаат прашања да ти ги поставам, те слушам. Од марихуанава, нели кога ќе земеш туфка, ако ја земеш на сито малце да ја протресеш, доле паѓа една као прашина. Уствари таа прашина е смолата.
Тоа се ситни мали жлезди, кај што се содржи смолата. Во марихуаната внатре нема ништо, све на површината надвор. Мали жлезди се викаат трихоми, во нив се наоѓа THC, CBD, значи маслото. Е сега, најпримитивен екстракт, уште од времето, како масло шо е, како хаши шо е, како она, како сите овие екстракти, нели, сега имаат разни имиња, најпримитивниот и најпрвиот е овој екстракт. Значи, само ни сито или ни змарама свилена или нешто, земаш количина на марихуана, ја тресеш и доле паѓа таа бела прашина. Таа бела прашина, ако се стисне под преса, у ствари станува хашиш. Ама пред да стане хашиш, таа бела прашина се вика киф. Е, сега Никола за тоа се јави. Киф се вика секаде у свет. И у Америка да отидеш, и у Канада, и у Афганистан, и у Мароко, секаде таа бела прашина, нели, оригиналниот екстракт од канабисот се вика киф. Киф е уствари арапски збор кој се користел во Османлинската империја. Киф како збор означува благосостојба, убавина и така натака. Е сега, во нашиот македонски јазик има останато турски збор кој реално не е турски, него арапски, и го донеле османлиите кога биле тука 5 века, што се вика кејф. Е сега, значи, оригиналниот екстракт на марихуана преко османлиите и ние го разбираме и ка нас точно, езотерично, значи тоа што е, благосостојба, кејф. Окей. Okay. Човекот кому му се обрати на влашки, сака да се вклучи во програмата. Нека се вклучи, слободно. Окей, okay. Идеме со уште еден гледач, па ќе го вклучиме и него во програмата. Добро вечер, дали се слушаме? Добро вечер. Добро вечер. Повелете, во програма сте. Па, би сакал, мислам, сепак ова емисија да... би сакал да има... Не може се уклучен телефон да збори. Дали сте на линија? Не. Окей. Okay. Режија, сега јас ќе свртам. Од кај мене ќе вртам. Побара еден да се вклучи во програма, ќе ги вклучам и другите гледачи. Само нека биде кратко, зашто нели да продолжиме кој што треба. Добро, добро. Има доволно време. Добро, не сакам со него многу да зборам. Нека okay. Каже што е битно. Поред. Зашто он знае да весла. Океј, okay, добро. Да. Здраво, сакаше да те вклучам во програма. Сакаш по име и презиме или анонимно? Не, какво анонимно, зашто би било. Јанаки Митровски е на линија, сакаше да се вклучиш во емисија. Јанаки, повели. Да. Те молам, ако можеш, игнорирај го, стиши го телевизорот кај тебе. Овде на мобилен убаво те слушаме. Повели. Зашто касно? Да. А сте на телевизија, да. Те молам, исклучи го телевизорот. Тоа. Само момент. Во ред. Здраво. Здраво. Повели во програма си. Те слуша и Филип. Добро вечер. Добро вечер. Прво, мајка не се пцуе на таков начин. Треба се научува во влашки, ако сакате на влашки да пцуете мајка. Мојата мајка е почината, Филип тоа многу добро го знае, почина од канцер. Ја пцујаше за волја на вистината и на смрт на постела, ака тука нешто гледам се повикува на Господ. Друга работа билка е точно дека е формирана април 2018 година. Првата идеја беше и обид да се формира беше 2016 година, меѓутоа тоа што имаше, знаете, политичка криза, па ние се решивме дека не би дошло до фокус. Иначе, многу интересно прашање му поставивте на вашиот господин во кој фирми работел, па не кеше да каже, затоа што интенционално не ке да каже дека работеше кај Зоран Заев во фирма. И тогаш му беше добар и законот, тогаш и Зоран Заев беше добар, тогаш и сите беа добри. Нема да продолжам со долги теми, за ова за пресудава све лаже, пошто го повлекува од обвинение CBD-то и останаа уште 150 грама. Меѓутоа тоа е
Него меѓутоа би сакал да го запрашам како тоа он завршил судбовна кога за тие количини кои го фатија. Нете чуј, Јанаки, повтори го, повтори го прашањето за пресудата. Како? За таа количина со која што него го фатија многу луѓе во Македонија лежаа притвори, добија затворски казни, а он си помина така бенигно и дали тоа се должи на неговите на неговите пејачки способности за кои што знаеме дека ги има, дали работел кај Трајче заедно во фирма, дали во 2015 година заедно со мене Џон Аплгрен и останати, не знам и Давор Ангеловски, го критикувавме законот, па после во 2017 кога работеше кога работеше во кај Заеви во фирма, беше добар законот, па сега пак не е добар закон. Едноставно, господине Достовски, вие сте шизофрен, мојата мајка е почината и вие како голем христијанин не би требало да спомнувате. Благодарам, многу ви пријат. Да одговарам? Да, да, повели. Сум работел и кај Трајче и у други фирми што не сакам да ги спомнам заради нели овакво. И негде сум бил платен, негде не сум бил платен. Толку имам да кажам за тоа. Значи си имам знаење, кој да ме викне и да ми работам. Така, толку од мојаветот, ја не знам што е тоа проблем. Друго не знам што друго збореше, стварно. А, како ја тоа не сум осуден. Па еве ја прашувам утре нека дое на седница нека ги праша. Ја исто така појма немам. Ја морам да се оградам зборовите. Не, нема гајле. Морам да се оградам зборовите што ги употреби на Влашки, ја не знаем што е. Човекот вика дека си му опцул мајка и морам па, да се оградам. Не, така не се вика, не знам како разбрал тогаш. Башка Влашкиот има акценти, ние не сме од исто место. Така што ако било тоа пцовка или нешто недолично, не. Ја морам во интерес на телевизијата да се така, оградам, да, бидејќи стварно не знам што изговори. Во ред, немаш ништо повеќе плус? Па, еве кажувам, ја не знам, ја и нели ја за пресудата за те обвини дека си бил пејач. Дека сум бил пејач. Да. Ја не знам. Еве можам се заколнам пред. Нека други луѓе за иста пресуда многу повеќе лежале. Вака. Ако јас сум кажал некој некогаш во полиција, сега до дома да не стигнам, да умрам, рак да фатам. Некогаш ја сум кажал, друга работа. Ако јас некогаш усвари, како може да кажам некој друг кој е јавно кажам јас секогаш што имал моја марихуана. Господ ми ја давал. Кој што можеше да ги исчисти цркви на Свети Димитрија, така и минава ги и мене треба, понекогаш. Така и помогна за овој другаров. Каде ти наоѓа треба? Чудни се патиштата, реков ја господови. Значи, тоа е на таа тема. Океј, okay, имаме гледачна линија. Може да продолжиме да, зашто добро. Пак отиде на друга страна. Добро вечер, повелете во програма сте. Ало, дали се слушаме? Режија? А, нема у моментов. Добро, се извинувам. Одевме со... почна доста интересно да објаснуваш. Што вика, имаме или немаме? Не разбирам. Добро, нема. Почна да е... Ало? Добро вечер. Добро вечер, повелете во програма сте. Гледач од Дохрид. Значи, доволно е да запамтиме само законов да го препишиме од Калифорнија. 50% за държава, 30% за производувачот и 20% за газата. Имаме најпочен сончеви денови во Европа. Погласно, ако може, режија. Молим? Барам од режијата погласно да ве пушти во студио 22. Значи имаме најпочен сончеви денови во Европа. Евгелија, Охрид и уште еден град. Да, Јадрено, не знам точно каде. Значи, треба сонце за марихуаната, а имаме најпоче во Охрид и Гевгелија. Што значи, ти имаме најквалитетна марихуана во цел свет. Едино треба да ја произведиме на отворено, не на затворено. Пушам 30 години, треба. Ако ме слушате. Да, 30 години. Колку години имате сега, ако не е тајна? Јас имам 57 години. Дали функционирате нормално и покрај тревата, еве, да, за оние ортодоксни луѓе кои се платат? Дали работите, дали имате фамилија, дали функционирате воопште? Има дете, не пуши, не пие, машко. Океј, ја ви благодарам. Дали сончевите денови значат нешто? Дали канабисот може да биде замена за тутунот конечно? Сиромашните, бидејќи испадна некако го одгледуваат бизнисмени, богати луѓе и така натаму. А тутунот е обично за тешка социјал. Може ли на тоа место каде што се садало тутун да се сади канабис и тие луѓе малце веќе да им се крене
воопшто целата ситуација нивна, материјална. Точно, не да може поготово со себе да сортиве, тоа го кажав. Значи, од утре може кој сака да сади, тргната е од наркотици. Не знам дали знаете колку е важна оваа реченица што ја кажувам. CBD-то не е наркотик. Толку од муабетот. Едноставно на CBD-то, МВР и нашиве судови немаат ингеренции. Толку од муабетот. CBD-то не е наркотик. Значи, може да се сади, што ме праша, сонце. CBD сортиве може да се садат отворено на нива, значи да се користи како замена за тутун и така на милион работи, плюс овие медицинскиве бенефити што ги имаме. Значи може да се користи у козметика. CBD сортите исто така ја имаат и она, имаат многу целулоза, значи овие THC сортиве не може да се користат баш за материјали после за платно или за нешто да се прави од тоа, ама CBD сортиве може. Така да имаме доволно сонце за CBD сорти, може и специјалица се одледуваат, значи како да ви кажам, sky is the limit. Одиме со следниот гледач, добро вечер. Добро вечер, Јанко. Повелете. Поздрав до тебе и до гостино. Имам едно прашање до гостино, ако вас може да ми одговори. Имам макуларна дегенерација на очиве. Па дали може гостино во врска со тоа нешто да помогне во врска со... Добро. Дали слушнав? Да, слушнавме. Слушнав. Благодарам, благодарам. Значи има, може да понадам? Не, нема потреба. Слушнавме. Пред да одговориш. Не сум лекар. Точно знам дека не си лекар, но си многу информиран. Значи, ако сакаш одговори, ако не се. Нашите лекари беа на семинари, но очигледно ова тера инкогнита за многумина од здравствениот сектор, што, каде и како да се третира. Во вакви случаи, што можеме на сите да им кажеме? Каде да наоѓаат информации за собствената мак? Какво масло, која количина? Бидејќи тебе ти се обраќаат, бидејќи луѓето немаат кому да се обратат. Можеме да направиме да отворам канцеларија за консултации и за овие консултации да бидам платен, да имам нешто да живеам. Тоа е прва работа. Со тоа што и тоа не е решение, зашо еднаш кога отворив таква канцеларија и мислам тоаш не ги наплакав советите, не, уште не сум ги ни наплатил, кажав само како идеја. Тогаш кога отворив канцеларијата, пред врата беше као Иван исцелител и ми беше страф и ја затворив за две недели. Така да барам помош од државата или од некој човек, не знам, се има милион фирми и така на така. Од свој сознание со заграда. Значи, што би му советувал на човеков? Што би му кажал? Вака се, искрено диагнозата негова не ја знам, слушнав дека некоја дегенерација. Канабисот е многу ефикасен за глауком. И сега, ако е нешто слично, сигурно ќе му помогне. Затоа треба се консултира со лекар. Е сега, ја, кога доаѓаат луѓе, значи да кажам кој е мојот принцип на работа, ја мене не ме интересира болеста. Мене ме интересира дозирањето на пациентот. Значи, он за болеста сиде на лекар, а ја му ги подесувам дозите на човекот, за да, нели, да може да се качи до потребната доза и од прилика, според сайд ефектите што ги има човекот, знам дали да му зголемам, да му намалам доза, да му кажам кој соодност да го користи, така на така. Од прилика јас тоа го правам. Значи, мене диагнозата не ме интересира. И ова е тоа што цело време го објаснувам. Ме интересира само до оној момент за да видам дали е канабис ефикасен за неа. А сум експерименти, значи не се луѓето експериментални глувчиња, ама кој е полнолетен и кој сака да проба, нели? Тоа е еден вид експеримент. И многу луѓе сме откриле дека некој диагнози што не сме знаеле дека канабис помага, дека помага. И затоа е многу жално, зашо конкретно странски професори од Канада, од Израел, ја знаат работата на зелена алтернатива. И они не прашуваат, например, за нашите резултати. И тоа го користат во нивни клинички истражувања во све, а во држава кај што живеам, се плашам за мојата безбедност. Е, после оваа емисија ми е страв да идам некај дома. Како да ти кажам искрено, ја цело време живеам у тој страф, ама решив дека нема више да... Одиме со следниот гледач. Добро вечер. Ало, добро вечер. Вака, ме интересира на информација. Дали господинот може да помогне за анксиозност и панични јаки напади, затоа што пием
медикаменти, меѓутоа никаков резултат од тоа. Мислам, јасно ви е дека човекот не е медицинско лице, ќе кажам општо за ова. Да, доврш. Мислам, јасно ви е тоа, така, господјо? Да, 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 да. Добро. А сега ќе одговори. Дај ми ја шојата. Ајде. Дај де на детто, те тури му една воичка да се напие, ќе разбираш, и суша му се устата. Како делува на психа канабисот? Луѓето кои конзумираат делуваат малку летаргично, малку необично, опуштење и така натаму и така натаму. Ја конкретно, и ја го кажувам тоа, мене не ми се допадна, ја е имам пробано, ме фрли у параноја и така натаму и така натаму. Најверојатно не сум ја погодил дозата или, или цветот, сортата. Ама, од каде да знаеш? Е, сега ќе ти. Само што објасни ти, и така повеќето луѓе кажуваат, нели од марихуана, па ќе се напушат, па не знаат шо прават, па изгледаат чудно и така натака. Ако така земе да опишуваме сайд ефекти од алкохол, кога некој пее под прозор, кога се тепа, кога прави сообраќајка, кога се валја низ парк, кога крши јанко водата. Ме сваќаш, тие сайд ефекти од алкохол, сите пошто се влезени во општеството како нели она работа што е нормална, тие сайд ефекти не ги приметуваме. Да земеш со медицински изрази, да кажеш кои се сайд ефектите од алкохол, нели, што не ги знам тие медицински изрази, ќе изгледа многу страшно. Така да и за марихуана, да не кажуваме дека изгледаш чудно, не знам како. Значи, се опушташ. Толку од муабетот. Е, добро, сега, знам, тера на смејење. Да одговориме за женава. Што е позитивно психички? Да одговориме за женава, да не ја заборавиме. Канабисот, најприсутни молекули му се THC и CBD. Значи има преку 114, нели, кажав, канабиноиди, ама најприсутни се THC и CBD. И сега има една груба поделба, која таа груба поделба само да ти даде насока. Значи THC се користи за хардвер, тоа е за болести на телото, додека CBD е подобро за анксиозност, за душевни болести и психички проблеми. Значи мислам дека жената што сеа би требало да пробува со CBD. Се има две компании тука што продаваат CBD, нека проба од нив, кога нема друго. У моментов нели утре нека си купи, нека проба. Дозите таму што ги даваат у нели по рецепт, не по рецепт, по упатството во оваквото се дури и премали. Ја ќе ви кажам, CBD можеш да взимаш слободно 100-200 милиграми на ден, овде у една доза 15-20 милиграми. Има ли некаков ефект тоа? Па сега, сега ќе ти кажам, ја пред емисија не сум критикувал никад CBD. Кога сум критикувал CBD? Не, квалитетот на маслото што се продава кај нас си го критикувал. Дека е, треба да биде поконцентрирано, да, дури и со CBD, зашто, како што ви кажав, CBD е наркотик. CBD е многу ефикасен против нервоза, антианксиозност и оно. Еве, вечерва сум емисијава, земав CBD пред да дојам. Од тоа што го направив ја и што го купувам. Ме сваќаш, за тој сериозно ми помогна. Па не, едната компанија што го продава CBD, то, нели? Не, не. Ја, ај, нели, ушо, да не искачаа тоа директно? Да, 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 да. На јазик. Така да. Така. Колку зема? Па, ја земав околу 80 милиграми. Добро. CBD. И како се чувствуваш? Значи, не е наркотик. Зашо ме прашаш како се чувствувам? Добро се чувствуваш? Па, едноставно не е дозволив да ме изнервираат. Па, пцуеше. Ама, чекај сега. Значи, тоа се моменти кај шо после, нели? Добро. Иначе ќе пцуев цело време, ќе ја прекинеш емисијата. Па тоа сакам не, да ти мислиш, кажам. Мислиш ќе ја прекинам? Е, и тоа и... Не знаеш уште со кого си имаш работа. Одиме со следниот... Мислам дека више се знаеме доволно. Одиме со следниот гледач. Добро вечер. Добро вечер. Повелете во програма сте. Имам прашање до вашиот гостин. Значи, знаеме дека неколку видови на канцер, за неколку видови од канцер е потребно масло богато само со CBD без THC. Знаеме дека може да купиме од аптека. Само стоп, грешка кажа, извини што те прекинувам. За канцер треба масло богато со THC, дури и да нема CBD. Што помалце CBD, а што поише THC е подобро. Тоа е соодносот на THC и CBD да биде различен. За канцер би било убаво, сега вака, ова е не е конкретно. Може да го дочуеме? Да, извини, извини, извини. Повели? Се работи за канцер, кој е хормонски зависен. И со консултација на докторот бе известен дека е строго забрането од THC, дека THC-то делува контрадикторно
во тој вид на канцер. Така да, препораката докторот беше само конзумација на високо концентриран ЦБД. Аха, извини, смејам да прашам за каков канцер збориме? За канцер на дојка, хормонален, да, хормонски, канцер на дојка, хормонско зависен канцер, да. Кажете ми, дали конзумирате и какви се ефектите, дали сте задоволни? Моментално, да, користиме на фрейхер маслото, кое што е 12%. Ефекти нема никакви, се надевам дека ќе има подобрување. Е, сега има прашање до, до госинот. Сите знаеме дека кочанскиот канабис е доста богат со ЦБД. Дали е возможно во домашни услови да се произведи ЦБД со кочански коноп? Зашо да не биде возможно? Окей, ти благодарам, семка, благодарам за јавувањето. Повели одговори. За болеста или за семките? За све? Што мислиш дека треба да одговориш? Вака, има многу и на интернет ке најдете. Жално е што нашите лекари се читаат од интернет. Да, има некои студии дека хормонски зависен канцер не би требало ТХЦ да се користи, ама не е баш тоа многу точно. И да, точно има спротивставени студии. Има и дека не е точно, има и дека е точно. Така да за ова не може да одговорам, зашто се уште за тоа има и дебата секаде меѓу тие што се разбираат од тоа. Нашите доктори не се разбираат од тоа, само читаат, прочитал една работа и најверојатно фирмава која го користи тоа за да ували што повеќе да купувате од тоа ЦБД. Но ја се радувам што некој лекар има да добршам реченицата. Значи, ја се радувам што некој лекар се нафатил да чита и на пациент да му препорача масло. Тоа е она за што ја мислам дека ова општество се залага. Ама за тоа нашиве добија обука уште пред... Окей, така е. Повели сега за правење масло од тој, како рековме... Кочански... Сега ќе ви кажам за дечко што се јави. Тој кочанскиот канабис имам направено масло со... ЦБД масло со отприлика 66% ЦБД. Така да беше многу добро, бевме изненадени. Значи, зборам, 66% ЦБД. И ова масло е направено пред 4 години, така е за старено дело, да не му текне на некој нешто. Чисто да ви кажам. Значи, 66% ЦБД и околу 7-8% ТХЦ, ако не се лажам. Кузне кај ми е таа анализа, ако ја најдам, ќе ја тестирам. Зошто? Дали тоа зависи од видот на канабисот или од поднебијето? Не, од видот. Не, вака се. И од видот, и од поднебијето. Значи, тука има многу параметри. Заради тоа што да посадиш една сорта у Евгелија и една сорта у Маврово на планина, нема истото да пора, па не се исти условите. Ваму му е ладно и така натака. А ние со конопот одавна се некако го... Ама нели еднаш кога стававме фармакопеја српска и југословенска од пред еден век, дека так. Влезен беше у фармакопеја, канабис точно има и кој е канабис индика, кој е канабис сатива, значи тоа сакам да ви кажам, ја ова што го зборам не се правам паметен и не измислам топла вода, само открив што се случувало порано. Одиме со следниот гледач, добро вечер. Добро вечер. Повелете во програма сте. Сакам да го прашам докторот. Доктор. Не сум доктор, ве молам. И едно прашање имам и за водителот, мислам, една молба, него за докторот, добро не се доктор, дали маслото помага за кихт? Да. Тоа се шилци, он е? За кихт, против кихт. Така, да, 100%. Ама и ова све што ме прашувате исто на Google. Канабис, диагнозата, искачаат милион сајтови, релевантни медицински, како што е PubMed. Очигледно, не го познаваш народов, ја малце е искусство. Луѓе имаат проблем со користење на мобилен. Да, повелете, сакавте... И молбата за водителот. Да. Ако има можности, утре и наредните денови, ова емисија да не ја репризирате. Ке биде тоа најпаметно за сите. Благодарам, пријатно. Да, не ја репризирате. Абе, сега, демократија е дозволена шо, кој што сака не, да се... Не, ама, знаеш шо, ја искрено заради оваа емисија се плашам. Не разбираш? Најискрено се плашам за моја безбедност. И откајзнам ова да не е нешо... Сега ви кажам, цело време живеам у страв, више не знаете колку години. И па тоа се вика параноја, бе, другар? Е, па не се вика параноја, па шо, па не правам работи као параноичен човек. Гледате дека па го терам патот.
Епа, значи не е параноја. Извини, ама сега дојде. А чим го осеќам тој страф имало причина, така, значи сум бил физички нападнат, не е овакво. Така вика и параноиката. Се шегувам. Па ајде, не, мене, за ова не ми е за шеган, мислам, не ти извини, се лутам, не, не ми е, стварно ти кажам. Сори шо не ти е, ама сега ујади бурек си. Не си во дебатна емисија ја, ми е со министерот за мене култура ми е страх, и министерот за здравство. I don't give бурек. Добро вечер за следниот гледач. Добар вечер. Повелете во програма сте. Сакам да прашам за господинот што вие емисијата. Прво, презимето, име, презиме, како? И второ, дали карабизот може да лечи канцер на простата? Значи, човекот се вика Филип Достовски, а канабисот може да лечи сите видови канцер. Ако може сакаш да ти на простата? Значи може и би требало, ако е више на простата, да користите со супозитори. Да, имаме, дека имаме најава, како се викаш, чудно ми е. Не, луѓе се вклучуваат подоцна. Да. Благодарам за јавување. Значи, одговор за човекот, он би требало да го да прима канабис преку супозитори. Ако се работи за канцер, му советувам да се качи до над 500 милиграми ТХЦ на ден, поделено у 3 дози. Кога земаш лукави количини, мораш да земеш, например. Точно. Има ли сайд ефекти, например, тие работи? Дали тоа треба да се иде постепено, се иде одеднаш? Затоа што, нели, кој вите, како, дали ќе те фрли у соница, не соница? Е, тоа е проблемот што го имат луѓе со дилери, после мене ми се јавуваат и што да правиме, како да правиме. Вака се, има многу сорти за лечење. Се користи индика не заради тоа што другите сорти не лечат, него заради тоа што канабис индика има смирувачки ефекти, те бутка на спиење. Што е добро. Што е добро, да. Сатива има обратно, така да сега човек што е болен и што треба се одмара да спие, да му даеш масло од сатива и да не спие 3 дена, не е уреду. Сатива пука тахикардија? Да, точно. Кој знае што сатива има муцуцено у живот? Е, сега што е работава? Значи индика за мене. Треба индика да се користи повеќе за лечење, мада не е случај, значи секогаш има исклучоци. Добро. На некој човек ќе му одговара повеќе. Али треба да проба. Сатива, да, така. Ама од прилика индика на 85-90% луѓе поише им одговара. Реално од моето искуство до сега со канцер, со повеќе видови на канцер, еве ќе ви кажам една сорта што сум видел резултати не само во Македонија, него и во странство, зашто нели многу луѓе прашуваат, ама која сорта, која сорта. Вака сите сорти ги имаат мање више истите молекули внатре, така? Значи, тоа е канабис, има ТХЦ, ЦВД, другите канабиноиди, терпени, флавоноиди и така натака. Разликата е во тоа што комбинацијата од тие молекули ти го дава чувството нели на хај, дали ќе бидеш буден, дали ќе те бутка на спиење. За болниот канцер, поубаво е индика, зашто ги бутка на спиење, додека спие, највише лечи, додека човекот спие, и сега кога ќе кажам ја 500 милиграми над 500 милиграми ТХЦ на ден, тоа стварно изгледа страшно, зашо реално од прва да му даеш на некој 500 милиграми на ден, кога да испие литро ракија. Мислам, онака огромна доза и стварно ќе има сайд ефекти што и нема да видат пријатни. Мада морам да напоменам дека се безопасни. Од марихуана не можеш да имаш преголема доза, не се умира. Можеш буквално да испиеш литар уље. Не можеш да се овердозираш. Да, да умреш. Но, да. Предпоставам дека треба постепено да се иде. Е, точно. Ама сега за психичките сайд ефекти, нели, ќе им биде лошо на луѓево и заради ама тоа... Ама треба да го држи дека ќе се излечи од смртоносна болест. Се почнува со многу мала доза и таа полека се зголемува. Добро. И го ја пратиме, тоа у ствари правам. Ја зголемувам постепено толеранцијата на пациентот, зашто толеранцијата на сайд ефектите нема врска со медицинските ефекти. Конкретно другаров што користи аха, масло што го спомна. Ти создаваш толеранција, ама тоа сепак лечи, тоа нема тоа си лечи со... исто, разбрав. Толеранцијата е на сайд ефектите. Значи, другаров конкретно сега што е на терапија, у моментов взима околу 1000 милиграми ТХЦ. Значи 1000 милиграми ТХЦ, сега да ви дам тука у телевизијава, нема 3 дена никој да искочи од ќе заспиете тука. Човеков вози кола со 1000 милиграми ТХЦ на ден. Дай да, ми. И кола вози. Дай ми. Сега што е работа? Ама до тие 1000 милиграми стигнавме, почнувајќи од 30 милиграми. Разбирам. Е, сега ја имам разработено еден протокол,
Дали... со кој било кого можам да го качам на таа доза со минимални сайд ефекти, значи скоро и да не осети, кој ќе дојде до таа доза нема да има проблем. Ама луѓе врзани ми се раците, јавно не знам се свртам на камера да кажам не ми звонете више мене. Не смее не да одговарам. Работи затоа што ќе врзани ми се раците. Затоа да. Што ова поддржете ми. Ако пробаш да помогнеш некому, условно ова те чека. Условно сум. Ја го повторив делото нели пред суда го памтите одма, зашо и тоа беше криминална и фашистичка пресуда, оваа, али нема врска. Така требало да биде. Имаме гледач на линија. Одиме со следниот гледач и завршуваме со тој гледач и завршуваме со емисијава. Доволно беше. Да. Ало, добро вечер. Добро вечер. Повелете во програма сте. Се јавам од Прилеп, Јанко. Поздрав да. До тебе, поздрав и до Филип. Фала. Само сакам пете дека каже дека сум последен гледач да му посакам утре на апелација да си помени на јуво. И продолжи така, Филип, да можеш че дојдев да те гледам на апелација. А ја можам... Фала, Ептен. Ја можам ли да те прашам... Дали вие сте конзумирале, дали имате позитивен став кон ова? Апсолутно да, сум користел. Имав канцер малиген меланом, значи користев. И како ви, дали ви помогна? Се надевам дека во комбинација и со лекарства и со се друго што сум правил, сигурно помогнало маслото. Сега сте во фаза на лечење? Земам терапија, да. Масло си направив сам. По рецептот што го има на зелена алтернатива и така. Браво, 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 ви честит. Дали е тешко Фала. Да направиш масло сам дома? Воопшто не. Воопшто тешко не. Е да најдиш треба. Тешко е да најдиш треба. Да. Јасно, јасно. Ти така. Посакувам добро здравје и да се пофалиш во емисија која ќе бидеш потполно излечен. Те молам. Фала, че се слушниме сега. Секој е добро. Поздрав до вас, Прилепчани. Сепак сме ние, Прилепска телевизија. Но, она што, као последно прашање, гледачот кој се јави и кој рече да не иде оваа емисија, мене ме инспирираше емисијава тогаш... Да продолжиш? Не, напротив. Ке завршим, ама утре вечер ке си земам слободен ден, пак ке ја репризирам емисија. Супер. Како сагаш? Ке имав емисија, ама пошто вика да не ја репризирам, е па контра ки идам. Завршуваме? Не, завршуваме ова, сакам да те прашам. Гледачот праша дали помага кај гихт. Помага, ти, за. Чекај, ти рече дека за шилци е тоа. Мислам дека гихт не. Беше шилци. Гихт е, ова ми е од... ова е од доктор кој се познавам, се јавувал во емисија, доктор Димитриос, вели вака, тоа е покачена мокрачна киселина во крвта. Значи, не сум лекар. Гихте, би требало да помага, значи, нека пробаат луѓето, па нека ми кажат. Има многу луѓе што пробале сами на своја рака. Нели ми кажале и за ова исто помага, ми помогнало. Тоа и цело време го објаснува во емисијава. Е, сега ја ти пуштив една порука, би те замолил, кога ќе замрши емисијата, да пуштиш тој спотот. Многу убав. Не можам, нема шанси. Не, си одиме дека иде на вакво. Ама не можам да го пуштам сега. Не можам да се вртам, не можам, не ми е поврзано горе. Не очекувавме ово, морам да го најавам, не ми е тоа туку така. А иде во емисија во живо. Убава порука беше, нема врска. Добро, окей. Значи, најдобра порака беше е од гледачот кој сам си прави масло од канабис, а кој е го научил затоа што било објавено на страната на Зелена Алтернатива. Околу 30.000 нешто има прегледи видеото и ја ги охрабрам сите, значи пациенти да го гледат видеото и сами да си прават масло, да не купуваат од дилери, заради тоа што верувајте, све се, значи нема човек. Има и луѓе што стварно сум видел добро масло прати што го подаруваат, на нив Господ здравје да им дае, ама повеќето се дилери кои реално ги лажат луѓето. Е сега сакам и на нив да им кажам една порука. Едно е да му шитнеш ти чкар треба на некој да пуши и си го заебал за вечерта, а скоро друго е да шитнеш на некој уље и он да мисли дека се лечи, а да не се лечи, значи тоа е грев. Онака толку имам на тоа да кажам. Значи ја би те замолил еве за нови гледачи.
прв пат што се сретнуваат и се заинтересуваат. Може ли на страната, на Facebook страната на Зелена Алтернатива да го реобјавиш, кој ќе отворат одма пак да им се појави видеото со како се прави? Па цело време е напинувано, да, горе. Има, извинув, тоа е стар пост, кај што имавме, снимавме и некој документарец у Шпанија по социјални клубови, значи има многу материјал од тоа, треба да го најдам дома, никад не е до време или со луѓе да го... Едитиш. Да го средиме материјалот, да, да направиме документарец. И за тоа е постот, постот е стар од 2017, а тоа е на крај објаснува. Имате видео како да направите сами супозитори, како да направите сами капсули, значи, на тоа и како видео, да направите масло. На тоа истото... видео, кое на крајот е да. Рецептурата како се прави точно. Масло. А истото го има и на YouTube каналот, на Зелена Алтернатива. Напишете... Да, на YouTube ќе напишете Зелена Алтернатива, ќе не го најдете каналот и таму има повише видеа. Дури таму има и некои 30-40% од семинарите што сме ги правиле, зашо за сите семинари пола материјали ми се расфрлани, значи ништо не сум чувал што сум крив. Ти благодарам за вечерашното гостување. Благодарам и вам на гледачите што земавте учество. Уште еднаш се извинувам заради експлицитниот дел негде на почетокот на емисијата. Лека ноќи, пријатно до сите вас.